Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube. Имаме едно прашане от Борис Василев. То е по предната тема, за която с тебе разговаряхме, за криптовалутите. Борис Василев праша, каква е цената на биткоина в момента? Сега в момента е 20 000 долари некъде, 2500 се движи. Според мен, како што кажав, ја мислам дека полу период, некаде околу 5 до 10 години, криптовалутите нема да имат никаков раст, ќе имат како стагнација. И мислам дека ќе го стигне истото ниво како златото, каде што има периоди на стагнација, нема ништо што да прави, многу ги ќе се откажат. И тука ќе биде поголем период на акумулација, затоа што биткоинот, да, периодично на секој 4 години има циклус со намалување на на наградата што е за майнерите, но според мен историјата не се римува, но се повторува. Та го кажа Майк Твин. И мислам дека ако ги гледате, го гледате чартот на SPX 500 со dotcom bubble, значи исто паѓа 3 години и после уште 2-3 години стагнира. Значи тоа е моето предвидување. Мислам дека не е периодот за раст на криптовалутите. Зашто? Затоа што едноставно има и банкарски сега исто и банки некои пропаѓаат, колку што знам. И мислам дека и Binance имаат некаква упозадина, нешто со обвинување, нешто дека не се нивната валута BUSD е стейблкоин, не е доволно се обвинува дека се користело за перење на пари и тана. И мислам дека ова е период каде што ќе се трнат лошите актери и ќе се покрене со нов чекор. Е сега, кога ќе биде тоа, не знам, но едноставно мојот предвидување е дека ако имате капитал, е добро да се акумулира во период од 3 до 5 години, ќе се деси нешто што нема нешто спектакуларно, но едноставно криптовалутите секојаш ќе имаат побарувач од перспектива како што се ние сме трети земји за трансфер на пари и за пример ако има војна или нешто, тоа многу вистина ќе има побарувач, иако е со Украина беше тоа многу популарно каде што нели ги легализира криптовалутите и многу луѓе помогна од криптосветот да се финансира и со доброволни акции за финансирање на армијата и на украинците. Значи, сепак е добро време сега да се влага в криптовалута. Да, кога нема интерес, секогаш добро време да се акумулира. Значи, падот треба да ви биде, да речем, ако имате 10 000 долари за инвестирање, сте заинтересирани криптовалути, годишно, колку сте спремни да ризикувате. И тие пари треба да ги заборавите, едноставно во еден период, ако биде како што се замислите, да ги повлечете. Затоа што едноставно криптовалутите растат исто како SPX индексот, што е американската берза. А за американската берза да расте, потребна е ниска инфлација, која во периодов ја нема. Инфлацијата е, не знам, 16-20% во Европска унија, т.е. у Америка е 8%. И се додека има раст на каматните стапки, нема да има и раст на акции на било што. Освен да речеме некои војни акции што сега се профитираат на база на тоа што произведуваат повеќе оружје за војната во Украина. Добре, благодаря ти за този одговор. Сакам само ше едно прашање за биткоините и Што ние се изборуваме за биткоини, ти го кажа криптовалути, не е само биткоин криптовалута, има многу криптовалути. Сега сите се како да го кажам, биткоин по тоа се споредува. Ами како стои ситуацијата со помалите или не знам дали правилно се изразувам, по непознатите
криптовалути, тие Етериум и така натаму. Значи, што е така има... застои. Разликата помеѓу Биткоин и Етериум. Биткоин е криптовалута, првата криптовалута, во која ти можеш да го купиш и земаш сатоши дел, ако сакаш да учествуваш. И тоа ти е како купејка или кава ше стотинка. Еден дел од ВЕФ. Само ова е поделено на колку 8 или 9 цифри, мислам, не кажеш, не ме фаќете за збор. И што е, што е целта на Биткоин? Биткоин целта е да е децентрализиран. Што значи да е децентрализиран? Ако јас имам Биткоин, тоа значи дека никој не знае кај ми е, шо ми е, и никој не може да го конфискува, освен ако има достап до моите приватни клучеви, или ако го чувам уменувачица, како што беше со FTX. Е сега, за измама не е измама. Зашто? Затоа што има луѓе што едноставно ете, во Сан Салвадор го користат како легален тендер, во Африка исто така, во Иран исто така. Каде што режимот, каде што има авторитарни режими, таму функционира криптовалутите. Затоа што едноставно тоа е како валута без цензура. Може на место, сега ние има, особено да збориме за Македонија, има да Western Union и сето тоа, но колку се колку земаат за трансфер пари? Сигурно земаат некаде 20 евро, не знам, 10 евро. Во криптовалути ако правите трансфер со стейблкоини, што мислам дека тоа е многу добра работа што треба се истражува и ќе биде во Индија многу повеќе, кошта само 50 центи да речеме. Значи, и ги имате парите веднаш, не ги имате, чекате деновите, 2-3 дена па да се ова. Единствениот недостаток на криптовалутите е кога ќе ги пратите парите, нема враќање назад. Со банките тоа го има. Затоа што е, како да речам, immutability, не знам како се вика на македонски, тоа значи дека треба да знаете на кого да праќате. Довербата се гради на биткоинот со сигурност, колку повеќе има майнери, толку повеќе е сигурноста мрежа. Значи, тоа се вика исто network effect и мислам дека ќе се зголемува ефектот на корисниците со тек на време. Што е криптопазарот добар сега во моментот? Криптопазарот е добар што се пронаоѓа самиот себе си. Се граат многу веб-3 апликации и со тек на време ќе се најде. Интернетот му требаше од која година е создаден, едно 30 години да се пронајде самиот себе си за да се да дојде Amazon, eBay, PayPal и сите тие. Исто и тоа. Значи, потребно е време. Криптовалутите се скоро 12 години од создавање. Никој не знае кој е Сатоши Накамото, но тоа не треба да е најбитниот фактор. Најбитниот фактор е ако сакате да учествувате и да ги користите, без да имате никаква волатилност, користите стейблкоини. Ако сакате да инвестирате и да имате децентрализирана валута, тоа ви е Биткоин. Етериум ви е друга валута, каде што се користи Proof of Stake, наместо майнери со консензус за да се согласат, се користи како депозит. Значи, потребно е 25 етериуми да имате да ставите и тогаш сте валидатор, ги валидирате акциите. Недостаток на ова е тоа што едноставно ако има некој милионер или билионер, може да купи цела мрежа и контролира и тоа се вика 51%. Во Биткоин тоа не може да се деси, затоа што за да изнеми некој 51% напад, ќе му треба 100 милиони долари во еден час да ги искористи. Тоа не верувам дека некој ќе може. Или да има квантен компјутер па инскрипцијата да е. Значи, што е Биткоин? Биткоин е инскриптирани дигитални пари. Тоа. И никој не може ги конфискува, освен да речеме ако нешто има FBI позади вас и ако сте добар, да речеме, актер во целата таа нишка, нема ништо да имате никаков ништо ефекти, освен ако не продавате дрога или не знам што лоши. Затоа што и за тоа се користи, нормално. Тоа секогаш каде да било и во екот на интернетот се користило за прање на такви нелегални работи. И тоа е, Биткоин и Етериум се
то во кажа што се разликата и во Ethereum е доброто што имате децентрализирани апликации кои сега се користат само лично за pump and dump, но ќе се користат мислам во иднина за земање на кредит, земање на има и бугарска фирма се вика Nexo, и таа е веќе доста популярна во целиот свет, иако има некои дека е несолвент или дека нема доволно капитал. Мислам дека такви фирми ќе преживеат и ќе има комбинација на централниот и на децентрализираниот дел. За луѓе што се во авторитарниот режим ќе користат повеќе децентрализираните работи, а тие што се како речеме у западните земји ќе користат централизиран сервис, каде што едноставно ако сакаш да бидеш актер, треба да бидеш добар актер според некои пишани правила. Јасно. Да. За някои од нашите коментатори, например, Тони Македонски се интересуваше од криптовалутите, тој спомена конкретно биткоина. Тони, имаме цяла епизода на тази тема, сега ще ти ја покажа и ще дам линк. Това е било епизод 94. Ето така изглежда. И сега ще дам и линка. През неделята може да се го изгледаш с Стефан, който обяснява за какво се говори, защо се работи. И това е 2 часа и 52 минути информация за всичко свързано с криптовалутите и биткоини и другите, които съществуват. Стефан, Александър, те двамата ни обясняваха доста работи, включително и това, което сега някой тук го казва, Гоце Делчев го казва, да харчиш ток, за да купаеш биткоини. Да, но всъщност едно от нещата, които ние коментирахме, беше, че на някои места голямата температура, високата температура от производството, от купаенето на биткоини, някои го използват за отопление. Та знаеш ли, може да се мисли, но в този епизод сме дали линкове и към сайтове, където има информация и уроци за биткоините и за другите криптовалути. Включително класация на цените им към това време, поне как са били. Така че може да се запознаете с тази тема по-нататъка през следващата неделя, като нямате какво друго да правите, егото това е. Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube.